И во текот на утрешниот ден нашето подрече ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса која ќе предизвика сончево и многу топло време, а во источните делови со мала до умерена локална облачност. Ке дува слаб, во западните и југозападните делови умерен ветер од западен и југозападен правец. Утре највисоката температура на воздухот ќе се движи во интервалот од 33 до 40 степен. Овие прогнозирани температури влегуваат во жолта фаза на предупредување од опасност од високи температури од метеоалармот кој се изработува во Управата за хидрометеоролошки работи. Значителна промена на времето се очекува во петок во попладневните часови, кога под влијание на посвежа воздушна маса која ќе се спушта од север, ќе предизвика на повеќе места нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилување на ветерот. Врнежите ќе бидат пообилни во ноќта према сабота, особено во северните делови од земјава. Кон крајот по пладнето и кон крајот на денот ќе дува северен ветер кој повремено ќе се засилува и ќе предизвика нагла промена на температурата на воздухот, значи нагло опаѓање за повеќе од 10 степени, некаде 10, а во некои делови, особено во северните делови, повеќе и од 10 степени Целзиусови. Во петок се очекува дневната температура на воздухот да се движи во интервалот од 28 до 35 степен Целзиусов. Ова промена на времето ќе се одрази и во наредните денови, значи ќе имаме за време на викендот променливо облачно време и доста свежо, со повремени локални врнежи од дожд, ќе дува и умерен повремено засилен северен ветер. Највисоката температура на воздухот во сабота ќе се движи во интервалот од 20 до 28 степен, а во недела од 22 до 29 степен Целзиусов. УВ индексот за време на викендот ќе има вредност 5.